Обвинетиот за убиство со умисла на 4-годишниот Алмир Кумановецот Боба Нирек во тој момент бил во состојба на сочувана свест, бил во можност да управува со своите постапки, но истите делумно биле ограничени поради афект на страф и доживување закана за физичкиот интегритет. Рече на денешното рочиште невропсихијатарот кој учествувал во изработка на вештачењето. Според вештото лице, во случајов немало елементи на умисла, бидејќи обвинетиот не се наоѓал во привремено душевно расстройство, ниту пак е психопатска личност. Наспроти ова, адвокатите на семејството Алиу и на тројцата обвинети за насилство сметаат дека психијатриското вештачење е нецелосно и бара дополнително вештачење. Во овој случај имаме доказ снимка, имаме доказ начин на движење, ваквиот начин со обидот на прикривање и селективно изработка на вештото лице навистина недоликува на вештакот кој што денеска беше сослушан. Очекуваме благовремено основниот јавен обвинител да поднесе предлог за дополнение на истото и сметаме дека во наредната главна расправа ќе имаме едно друго сеопфатно и поцелосно вештачење. Адвокатите на семејството Алиу бараат најстрога затворска казна за 30-годишниот Илиќ. Адвокатот на прво обвинетиот Стеван Павлески пред судот рече дека во целост се согласува со исказот и извештајот на вештото лице. Немилиот настан се случи на 26 јуни минатата година по расправија за чекање ред во Кумановскиот здравствен дом. Сега обвинетиот се товари дека намерно го прегазил 4-годишното дете, кое како последица на нанесените повреди почина една недела по несреќата.